Речи се и да нема човек кој не слушнал за големиот пророк Нострадамус, но малкумина слушнале за големиот македонски предскажувач на еднината, дедо Зафир од кратовското село Шопско Рудари. Зафир се родил во втората половина на 19 век и целиот свој живот го поминал во родното село. За разлика од Нострадамус кој напишал книги со пророштва, дедо Зафир бил неписмен човек и своите предскажувања не ги оставил на хартија. За него дознавме од пензионираниот свештеник Трајче Здравковски, кој потекнува од истото село и долги години богослужил во црквите и манастирите во Шопско Рудари. Тој ни раскажа како Зафир во 1919 година преку сновиденија ја открил локацијата на црквата Ротонда, за која археолозите утврдија дека е изградена во 6 век. Кога отише кај дедо Завир ни рекол: деца, мајко, тука има една голема црква, вика, неоткриена. Ги собра селаните, кои со лопати, кои со казми, и почнале и по негова директива биле откриени темелите на црквата. Пророкот Зафир во 1934 година го предвидел атентатот и смртта на кралот Караџорџевиќ во Марсеј, пошто полицијата го затворила и неколку дена минал во притвор. Со ликот и делото на пророкот Зафир се занимава и хроничарот Стефче Доневски, кој ги собрал на купче сите предвидувања на старецот од Шопско Рудари. Во едно од нив тој предвидел дека русокос македонец човечко срце ќе извади во леген и повторно ќе го сошие во тело. Каде он кажал дека русокосо момче ќе изваде човечко срце у леген, дека ќе го сошие со самрџиска игла, дека мртав човек е презборе, тоа едно време како ќе те разбере да извадеш срце, да вратиш срце. И точно со руката од Соцев камен према Штипе покажал. Новинар му вика: дедо Зафире, да те водиме со нас во Белград, ти голем град ќе просперираш. И он кажува со изрека: тој сам се укучил, тој сам се научил. Дедо Зафир во една пригода предскажал дека ќе дојде време кога на Македонија ќе изакачат опашка. Толкувачите на неговите пророштва велат дека ова предскажување во врска со најавената промена на името на државата. Дали ќе се оствари ова негово пророштво, останува да видиме напролет.